Членовите на спортско риболовното здружение Кочански рибар деновиве го реализираат третото порибување на водите на езерото Градче кај Кочани. При тоа беа пуштени примероци од матичен краб со вкупна тежина од околу 180 килограми. Во водите на Градче членовите на ова здружение пред неполн месец пуштија 50 килограми рибен подмладок. Како што рекоа од здружението, целта на третото порибување годинава е да се обезбедат крупни примероци риба, кои веднаш ќе започнат со мрестање, а обврската за збогатување на рибниот фонд ќе продолжи до крајот на годината. Ова порибување беше исклучително само со поголеми приморици. Просек некаде по 7 кила примерок на краб. Ова порибување ни помагна и самата општина и приватни фирми и други. Исто и пак со наши заеднички средства. Оваа година ќе извршиме уште едно порибување. Ќе видиме од самата ситуација како ќе се одвиват работите. Значи, доста не узлеват во сусрет и приватни стопанственици кои што сакат и ја поздравуваат овие акции кои што ги правиме. Значи, селото ова и промоција ни е, значи, и риболовот како спорт, гранка, значи, да го доближиме до нашите сограѓани. И затоа и рибниот фонд на акумулација Гранче се трудиме колку што може повеќе да ја збогатиме. Според Димитров, наскоро ќе започне мрестењето на рибата со која претходно, а и сега беше порибена браната Градче, при што тој ги подсети риболовците дека законска обврска да не се изловуваат примероците што се со тежина над 5 килограми. Доколку таква риба биде фатена, задолжително треба да се врати во водата, што барем до сега како одредба главно се почитува. Димитров рече дека се планира рибниот фонд во езерото Градче наесен да биде збогатен и со известни количини на пастрамка.